Во Градската библиотека Кочо Рацин во Кичево беше промовиран проектот на Македоника и УНЕСКО, каде Фондацијата Македоника го објави започнувањето на проектот Воведување на младите талентирани автори во дигиталната издавачка индустрија. Можност да учествуваат во проектот имаат сите автори од Република Македонија, регионот и дијаспората, на возраст од 18 до 30 години. Значи, се работи еден конкурс за воведување на младите талентирани автори во дигиталното издаваштво. Во рок од 10 месеци ќе бидат објавени 40 дела, тоест четири дела месечно ќе бидат објавувани од сите пристигнати. Жири комисијата составена од наши еминентни стручњаци од Институтот за македонски јазик и за литература и за книжевност, ќе ги оценуваат пристигнатите трудови, тоест дела, без ограничување во жанрот, значи може да биде и проза, и поезија, и драма. Најдобрите четири секој месец ќе бидат објавувани во рамките на нашата веќе постоечка библиотека во посебна една секција и ќе бидат хонорирани, тоест ќе бидат платени авторските права. Во период од 12 месеци се очекува многу млади и непознати автори за прв пат да ги објават своите дела. Од сите пристигнати текстови, издавачката комисија на проектот ќе избере 40 дела од автори од сите етнички заедници што ќе бидат наградени со авторски хонорар и ќе бидат објавени во бесплатната дигитална библиотека на Македонија. Делата ќе бидат објавени двојазично, на мајчиниот јазик на авторите и на македонски јазик. Во рамките на дигиталната библиотека ќе биде организиран и социјален форум, каде читателите ќе ги коментираат и оценуваат објавените текстови, а најдоброто дело на проектот ќе добие специјална награда.